Денешниот настан е во рамки на УСАИД програмата за граѓанско ангажирање, во кое што КАМ учествува по втор пат и се надевам дека ова ќе биде само еден од низата настани кои што ќе придонесат за поефикасна соработка на граѓанските организации со локалните самоуправи. Целта на настанот денешен е со тема преку споделување на искуства до подобро општество, со која што граѓанските организации од пет општини Делчево, Берово, Виница и Македонска Каменица и Пехчево и претставниците на одделенијата на ЛЕР од истите општини дискутираат на тема за воспоставување на механизми за партиципативно учество на граѓаните при донесување, креирање и мониторирање на политиките на локално ниво. Тоа ќе значи донесување на ефикасен модел за граѓански дијалог со локалната самоуправа, а сѐ во функција на транспарентност и отчетност на институциите на локално ниво. И воедно интенција на денешниот настан е да се иницира една постапка пред локалните самоуправи за воведување на институционален механизам за подобра соработка на граѓанските организации со локалните самоуправи. Кој сѐ присуствува, значи, овде? Присуствуваат, рековме, значи, 30-ина претставници на граѓанските организации од петте споменати општини и претставници на одделенијата на локален економски развој при општините Делчево, Берово, Виница и Македонска Каменица и Пехчево.